Мистичниот Мароко, земјата на бедуините и ориенталната музика, беше домакин на македонското дуо Грациосо, во состав на Кристина Палија и Невенка Трајкова. Двете музичарки настапија по втор пат на престижниот фестивал Entri Rhythmos. Оваа година ја представивме македонската музика, за разлика од минатата година, и публиката навистина реагираше добро. Го почувствува и македонскиот ритам, изведовме композиции од македонски автори како Томислав Зографски, Тодор Скаловски, Прокопиев и други композиции секако. Македонската музика, која како и македонската култура е составена доминантно од византиски и османски примеси, била своевиден спектакл за мароканската публика. Навистина беше спектакл и беа моменти за паметење, затоа што овие контакти отвараат нови врати и можности за понатамошна соработка, а најголема гордост за нас представува овој фестивал, бидејќи се занимава со социјална и хуманитарна дејност, која особено не прави горди, што бевме дел од него. Ова не е прв меѓународен настап на дуото, чиј квалитет е одамна препознаен кај странската публика. Како што велат, светот многу побргу ги отвара вратите на уметниците, и тоа е точно, бидејќи со едно излегување од овде, дури со еден обичен настап на еден аеродром во Италија се отвараат нови врати, но ние настапивме, како што кажа Кристина, и во Австрија, во Шпанија на Монсерат Кабале, каде што тргна целата оваа приказна. Во иднина маестралното дуо планира настап во Канада, за каде патот им го отворил токму настапот во Мароко. Излегувањето на меѓународната сцена во последните три години на овие две млади музичарки им овозможи стекнување на слава, со која гордо се претставуваат како себе, така и македонската музика и култура.